Адаптирање на демократијата во ерата на дигитализација. Ова беше темата на денешната панел дискусија, која се одржа во просториите на Општина Тетово. Социјалните медиуми и онлајн информациите имаат огромно влијание врз модерните демократски процеси. Демократијата се соочува со предизвикот да го задржи темпото на развој во дигиталните технологии и да продолжи да им служи на граѓаните. Digital means in technology in itself is neither positive. Дигиталната демократија сама по себе не значи дека е негативна или позитивна појава. Тоа зависи од причините за што ја употребуваме и зависи пред се од институционалната рамка на државите кои ја практикуваат. Дигиталната демократија е присутна во регионот и токму за тоа денес зборуваме, за позитивните и негативните влијанија. Сведоци сме дека во денешно време голем дел од информациите кои ги читаме на интернет се дезинформации или лажни вести, а сакам да ја нагласам и важноста на традиционалните медиуми кои опстојуваат до денес. Дигиталната демократија може да влијае врз поголемата вклученост на заедницата во донесувањето одлуки и во споделувањето на информациите. And it can foster the enthusiasm. На денешната панел дискусија беше отворено и прашањето за регулирање на информациите кои се достапни преку интернет порталите и социјалните мрежи. Дигиталните платформи се една можност, дополнителна можност за граѓаниве, меѓутоа тука треба да имат поголем дел и самите институции. Јас можам да ви кажувам дека денеска во Македонија има некои платформи кои веќе ги набљудуваат онлајн социјалните мрежи и истиве ги пријавуваат прекршоците врз верска, национална и друга, со други цели. Така да тука треба институцииве да бидат малку поактивни и да реагираат посоодветно. Панел дискусијата беше во организација на Демокраси Лаб, Асоцијација за демократски унапредувања. Во неа беа вклучени експерти и практичари од оваа област.